Почитувани гледачи на регионалната О2 телевизија, во ова второ издание на емисијата Спортисимо, ќе имаме можност одблиску да се запознаеме со еден наш фудбалер охријанец, кој има само 21 година, но неговиот успех е огромен. Мој гостин е фудбалерот на работнички и на македонската репрезентација Кире Марковски. Кире, добро дојде во студиото на регионалната О2 телевизија. Како се осеќаш тука? Добре ве најдов. Пред се сакам да ми се заблагодарам за ова покана што ја добив. Баш ми е мило и пријатно ете кога добијам од свој град покана за да ја кажам моите успеси пред телевизиите и стварно тука се чувствувам супер. Кире, како вовед на оваа емисија сакам да напоменеме од каде почна Кире? Зошто се одлучи баш за фудбал? И од кои се твоите почетоци? Па зошто се одлучи за фудбал, ете не знам. Татко ми порано на времето играл фудбал, па можете таа желба ми излегла на мали години. Почна фудбал токму тука во Охрид, во ФК Воска. Начело беше, тогаш мислам дека и сега е уште тренер Гони Мерко. Така. Тоа беше околу, ако се сеќавам, точно околу 8-9 годишна возраст. И така, ете, уште сум на тој пат фудбалски, па се надевам дека ќе продолжам. А значи, тоа е, во Воска бевте само како млад, значи на 8-9 години. После тоа, како се развива кариерата на Кире? Па, да, во Воска бев, како што ви кажав, на 8-9 години. Се до 13 години бев тука во Охрид. На 13 години заминам за Скопје. Престојував 3 години во Македонија Ѓорче Петров, да. Па на 16 години се префрли во Работничи, каде што сум ја и ден денес. А какви беа условите за тренинзи и така натаму? Пред се првично, иако бевте млад во Воска, па после ќе ни кажете и за Македонија Ѓорче Петров нешто повеќе. Па би кажал дека во ФК Воска условите беа добри. Мислам за наши услови беа екстра. Исто така можам да кажам дека и тренерот Гони Мерко се трудеше многу околу мене и околу сите мои играчи да едноставно и буквално да не издигне и да не насочи на правиот пат. Што ете со мене случај, мислам дека успеа во тоа. И ете и ден денес можам да кажам дека сум му благодарен. Како поминавте во Македонија Ѓорче Петров? Па, ете би кажал, во Македонија Ѓорче Петров кога отидов, таму престојав 3 години. Лично ќе кажам дека првата година за мене беше многу тешка, бидејќи таму отидов сам самостојно таму живеев и уште и ден денес живеам. Како што кажав, првата година беше тешка, али ете со мојата волја и желба да успеам во мојата професија, тоа е фудбалот, буквално ме издигаше додам напред. Како ви беа условите во Македонија Ѓорче Петров? Дали добивте можда некој финансиски дел кој ви би помогнал за да се напредувате како еден фудбалер? Па условите беа, можам да кажам дека на исто ниво како што беше тука, можда малце подобро. Околу финансиите тогаш ептен бев млад и немав некој финанси, али пред се мене ми беше битно и ден денес ми е битно да успеам во тоа што го сакам и што го работам пред финансиите. Така, значи, овој трансфер што го направивте од Македонија Ѓорче Петров во Работнички. Македонија Ѓорче Петров, ако се сеќавам, во тој период беше во втората македонска фудбалска лига. Сега точно не знам јас кога отидов таму, мислам јас отидов што е нормално во младите категории. Кога што се сеќавам, тоа беше околу 2007-2008 година тој период. Тие тогаш беа и воедно и шампиони на Македонија. Па после тоа, како што спомнавте вие, они испаднаа во втората лига. Да. Ете, не знам што би кажал таму, стварно пројдов 3 години перфектни за мене, многу, имавме и доста успеси, стегнав многу другарства. Буквално можам да кажам дека ете тоа ќе ме остане како една светла точка во мојата кариера. Добро, сигурно некои менаџери или скаути така наречени ве заприметија таму за да ве превземат во Работнички. Работнички е еден фудбалски клуб во Македонија кој долги години се надпреварува во првата македонска лига и има успеси, ќе зборуваме и за тоа, но ме интересира тој трансфер период од Македонија Ѓорче Петров во Работнички. Како се случи сето тоа? Па тој трансфер се случи јас на околу 15 години. Да, добив повик за да играм за U15 тогаш репрезентацијата на Македонија, да. Каде што воедно беше и тренер Горан Петерски Чунга.
Тој беше тренер и на таа генерација U15, на нашата генерација беше и воен тренер и во ФК Работнички. И буквално како што добивав повик за македонската U15 тогаш репрезентација, да. Воен тој ме виде и ете можам да кажам дека све преку него одеше. Тој беше најголемиот иницијатор да го направам тој трансфер буквално од Македонија Грчи Петров во Работнички и така. Во Работнички игравте првично во овие помлади школи што сте? Па, јас кога отидов таму, политиката на клубот беше и ден-денес е да форсирам млади играчи. Тогаш, мислам, и мене и сите млади што ги имаат земено, им дава шанса да тренираат со прва екипа, а игра за младинци и кадети зависи кој со својата возраст. И така, значи, буквално и тоа беше за мене лично голем чекор во мојата кариера, што уште на 16 години и играв и тренирав со првата екипа на Работнички. Кире, ме интересира, сите за некој успех се сеќаваме. Сигурно го памтиш првиот гол, пример. Па, што е нормално, мислам, првиот гол го памтам, али најдраг гол ми бил тоа што го постигнав со Трабзон пред две години. Да, во Купот на УЕФА беше? Да, тоа беше во третото коло. Во август месец беше на Да, буквално, ете, тој стално, кога ќе спомна Работнички, ете, тој гол буквално ме... Едноставно, не знам, дека тој гол ми е најдраг и најмил. Што се случи со Работнички таа сезона? Стигнавте до третото коло, игравте против Трабзон, нели? Го постигнавте тој гол и во продолжението на тоа, нели беше 1:1 над преварот? Во продолжението се победивте. Не, тоа беше, ние првата такмица игравме дома со Трабзон, првата такмица ја добивме 1:0, па после втората такмица не беше во гости, таму изигравме 1:1. Да, и вкупниот резултат беше 1:2. Да, на тоа се насочив малку. Да, и во четвртото коло? Во четвртото коло паднаме со Рубин Казан од Русија. Да, еден многу јак противник, Да. Еј ден-денес можам да кажам дека ми е мака што не успеавме ни да ги так елиминираме. Следно ќе беше? Следно ќе беше групната фаза од УЕФА лигата. УЕФА лигата. Да. Штета. Голема е штета, да, дома изигравме 1:1 и на гости за жал загубивме 1:0. Кажете ми во овие патувања што ги имате. Спомнавме во Трабзон игравте во Рубин Казан, нели во Русија. Какви се условите за работа таму? Па условите за работа ние што е нормално идеме 2-3 дена пред утакмицата. Да. Условите можам да кажам дека се на ниво лично на нашето. Па може да се каже, али сепак на некое повисоко ниво нашето. Значи има терените да кажам, значи буквално какви што треба за работа, тренинзи и стадиони све, значи на едно високо ниво. А дали го добиваме ние истото овде? Како фудбалери на Работнички. Имате тие сите услови. Се надевам искрено. Па да, ние мислам јас можам да кажам за Работнички дека ние имаме и доста услови и играме на главниот стадион во Скопје. Не знам, ете, значи мислам дека сме едни од ретките во цела Македонија што имаат такви услови за работа. Како е моменталниот скор на табелата? Работнички, јас последен пат ја гледав над преварот Работнички Вардар, каде вие победивте 3:0. Мислам дека имаше и некој пенал над тебе, ако добро се сеќавам. Да, го гледав сигурно над преварот. И после тоа имате некоја златна средина сте во првите 3-4 екипи, сигурен сум во Македонија. Е, па да, ние уште на почетокот од ова сезона кога почнавме, мислам наша цел е излез во Европа. Првите кола ги почнавме добро, после малце загубивме, имавме некои турбуленци. Моментално се наоѓаме на четвртата позиција на табелата. Се надам дека до крајот на првенството дека ќе се избориме да бидеме што погоре. Што значи четвртата позиција? Дали таа води во Европа? Па четвртата позиција води во Европа доколку некој од првите три го освои купот на Македонија. Да. На планот за купот што се случува таму? Имавте сега брзо и купот сиграше на Македонија, нели? Да, ние во купот испаднаме за жал од Шкендија. Да. Мислам дека беше во осми на финалето, ако се сеќавам добро. Испаднахме и сега едноставно се фокусираме на првенството.
Кире играта лево крило. Дали Кире може да игра, да речеме, тесен бек? Па, не знам, јас би кажал за мене дека лично јас секој тренер, ако ми дај било каква задача, да ќе се потрудам да исполнам колку што можам, колку што е моето ниво. И се надевам дека до сега го правам тоа добро. Има и утакмици како што сум играли десен бек, кога треба и морало за екипата, така да можеме. Да, може ако треба. Да. Од работнички, исто така, направивте големи успеси во македонската репрезентација до 21 година. Се мислам дека поголем успех никој нема направено на тимски план, особено за кога се работи за државата. Какво е чувството кога ќе играте за македонската фудбалска репрезентација? Па, лично аз би кажал исто пак за мене, значи да добиеш повик за Македонија, за нашата најдобра репрезентација, значи буквално чувството е неопишливо, пошто знаеш дека и за тоа живееш и за тоа работи, за да едноставно стигнеш на некој ниво. Лично јас кога ќе добијам повик се чувствувам гордо и буквално едва чекам да дојде таа утакмица за да го давам моето, за да дам све од себе, буквално за мојата држава. Јас ако добро се сеќавам, еден Роберт Просинечки, еден Давор Шукер, Предраг Мјатович, тие сите беа дел од таа репрезентација што го освои токму младинското првенство до 21 година. Тие се малку постари од нас, ама сите тие беа и во клубските успеси беа одлични фудбалери. Значи, мислам дека некоја одскочна даска му беше токму младата репрезентација. Поминаа само 2 месеци од кога се пласиравте на Европското првенство во Полска, тоа е голем успех. Какви се вашите очекувања? Или да речеме на реченица од Владо, од кошаркарот Владо, што речен во Литванија, леле што направивме? Па, да, какви се. Јас ми кажа до почетокот како беше. Ние, за жал, ги почнаме овие квалификации со пораз. Со еден пораз, да. И тој само тој остана на вашето конто како пораз. Па да, ете, и буквално можам да кажам дека тоа останеше таму и таму во Исланд остана. После тој пораз, многу луѓе и што им, мислам, како во Македонија, во Македонија не верува во нас, имавме критики, што е кај нас, тоа е нормално. Што е нормално, да. Да, и од таа утакмица фативме некој позитивен пат, ете, можам да кажам. Одевме од утакмица во утакмица. И на крајот успеавме во нашите цели и се пласиравме на Европското првенство. Да. Завршивте чинам со 6 победи, 3 нерешени и 1 пораз. Кире, колку голови постигна? Ба, јас постигнав 4 голови. Последните 3 голови ги постигнав на последните 3 утакмици, што ни беа, можам да кажам, дека едни од најбитните. И ете, можам да кажам дека буквално се чувствувам горд пред се за мојата фамилија, за моите соиграчи, што е нормално и за мојата држава, за мојата Македонија. Кој ви беше најтежок надпревар во тие квалификации? Па јас би кажал дека секој утакмица и секој надпревар е тежок. Секој си има своја тежина. Доколку би извоил некој, би извоил утакмицата со Шкотска што изигравме таму. Така. Таа утакмица ја добивме со 1-0. Ете, можам да кажам дека јас го постигнав тој гол. Да, да. И ете, можам да кажам дека таа утакмица уште и денес не знам буквално како успеавме да ја добиеме. Да. Игравте и против Франција, една од најскапите екипи можеби во тој момент. А како поминавте на тој надпревар? Игравте 2 надпревари потоа. Да, за жал јас играв само една утакмица, втора утакмица што игравме таму имав некои мали повреди, па не бев во комбинација со екипата. Би кажал за таа утакмица дома, не знам, ете, значи лично за мене тоа до сега било најголем успех да играш против Франција, која знаеш дека пола играчи може да и сите вредат многу пари, да, играат во премиер лига, да. Во француско првенство. Па буквално секаде низ Европа и значи поголем мотив од тоа лично за мене, мислам дека и за моите колеги дека немаше. Многу ми е жал и мака што таа утакмица ги водевме 2-0, да, и на крај имавте прилика да ја добијате, но некако ви се измакна таа утакмица. Да, и на крај за жал заврши утакмицата 2-2. Значи
Тоа би кажал дека може да кажеш дека за такви утакмици едноставно и живеете и тие денови буквално значи се фокусирате само на таа утакмица да направите и да успеете што е можно по позитивен резултат. А каков беше надпреварот на последниот надпревар каде вие постигнавте вториот гол, првиот чинам го постигна Варди на последниот надпревар. Првиот, обратно, да. А, да, Варди обратно го постигна вториот, да. Вториот гол, да. А какво беше чувството пред ми се чини полн беше стадионот. Па имаше околу 20.000 првпат. 20.000, да. Првпат лично во мојата кариера и во мојот живот да сум почувствувал таква атмосфера да бидам доле на теренот. Би кажал дека пред утакмицата, дека буквално како што кажав дека за таа утакмица живеевме, пошто знаеме дека таа утакмица што ни носи. Буквално сите бевме фокусирани и сконцентрирани како да ја добиеме таа утакмица. Чувството, искрено да ми кажам, не може да се опише да и за голот и после утакмицата, значи тоа чувство едноставно треба да се доживе. И буквално би кажал дека после утакмицата се почувствував дека во себе дека ова е тоа што стално сум го сонувал и дека во тој момент го живеам. Едноставно не може да се опише тоа чувство. Сите ги знаеме кои се вашите следни противници. Како ги гледате, како размислувате на нив? Зборувам за Европското првенство. Па јас пред себе кажал дека и пред Европското првенство имаше некои дилеми кој да ни падне, кој противник да ни падне. Јас не можете да бирате, тоа е. Да, јас би кажал дека наше, мислам лично мој и на нашата цела екипа е што е можно пред се да се спремиме физички, па психички и најбитно од се на секој утакмица да го даваме својот максимум и да се надеваме дека ќе биде добро. Тука се Србија, Шпанија и Португалија, морам да признам, многу тешки противници. Кажете ни нешто околу нив. Па, јас би кажал дека сите таму што се пласирани, сите се тешки и добри противници. Тоа само кажува дека од цела Европа се пласираат само 12 репрезентации, што е пред се голем плюс за нас. Голем плюс. Јас пак би кажал, првата такмица ја почнуваме со Шпанија. Прва е со Шпанија? Да. Шпанија е европски првак? Шпанија, да. Сениорската? Да. Првата такмица почнуваме со Шпанија на 17 јуни. Да. На 20 јуни играме со Србија. На 23-ти последната такмица ние со Португалија. Би кажал дека најбитно ни е да продолжиме како што беше до сега, да одиме во такмица, во такмица. И пак би кажал дека најбитно е да го даваме својот максимум, да се бориме на терен и се надевам дека ќе остварим позитивни резултати против тие противници. Игравте и во сениорската, имавте некои настапи во сениорската репрезентација, нели? Со кого игравте? Па за жал не играв, бев повикан. Бевте на списокот, да. Последна утакмица што играме со Шпанија во Гранада. Бев со екипата, бев долу на клупата и како што кажав за жал не добив шанса да заиграм. Па добро, вие сте млад играч, кариерата е пред вас. После ова првенство, дали очекувате дека ќе се преселите во таа А сениорска репрезентација? Таа репрезентација сега со многу проблеми. Некако пред некое време прочитав некаде дека е на странното 162 место. Дали може младите малку да помогнат за оваа репрезентација да тргне напред? Па не знам, јас лично за мене се надам дека ако и јас и дека и моите колеги ако продолжиме во исто темпо со овакви успеси дека секој од нас би добил повик за таа наша А репрезентација. Да, и не знам, ете лично се надевам дека што поскоро, а би кажал исто ако продолжам во ова темпо како што е до сега, дека ќе добијам повик и што е нормално ќе давам својот максимум за успеси. Така. Сепак покрај вас не сте вие сами, тоа е тимски спорт, нели? Кој од колегите ви е голема поддршка или да речам со кого најмногу соработувате? Не само на терен, може би. Па пред се јас би кажал дека во нашата U21 репрезентација има пред се многу слуга и многу почит еден спрема друг без разлика на која национална припадност припаѓаме. Значи буквално сите се бориме еден за друг и во теренот и надвор од теренот сите имаме почит еден спрема друг.
се дружиме што е нормално. Не знам, ете, доколку би издвоил некој од таа репутација. Буквално, сите би ги стал во едно. Пошто само ние знаеме, мислам, како е во теренот кога ти помога некој. Да. Ме интересира како ви е со односот со селекторот? Односот со селекторот, мене лично ми е на едно професионално ниво. Пред се би кажал дека за овие успеси дека он е еден од најзаслужните луѓе. Ја доби наградата за тренер на годината. Тренер на годината, да. Буквално, сосема заслужено. Да, и сите ние бевме таму кога ја добиваше. Не знам, пред се би кажал за него дека е доста скромен човек, дека е многу професионалец. И буквално тој кога го назначија за селектор на младата репрезентација, буквално од првиот ден тој проба да внесе кај на сите некоја позитивна мисла, позитивни работи и свој принцип на работа, што ети на крај видовте сите дека се исплати и успеавме во неговите цели. Така. Кажете ми, што беше пресудно за да стигнете до овде? Значи, дали можда физичката подготвеност, талентот или некој сосема друг фактор? Па пресудно, како што кажав, почнаме лошо, па после тоа се сконцентриравме на следната такмица. И мислам дека најголем удел во овие успеси има тоа дека одехме од такмица во такмица. Значи се фокусиравме на секоја такмица да го даваме својот максимум и секој да даде 100% од себе. Пак би кажал дека тука сепак најголема заслуга има селекторот, како што кажа пред малце, дека значи буквално тој проба од секој нас да го извади тоа што е најдобро и буквално ни внесе некоја самодоверба што ете би кажал дека и на терену се чувствуваш помоќен од тој што е против тебе. Како што кажавте вие и со Франција изигравме утакмица, буквално ние не бевме пример да кажам дека еве Франција доаѓа. Значи ние одевме дека можеме да ги добиеме, дека ќе ги тепаме. Да. И мислам дека со таа помисла успеавме да се пласираме на тоа првенство. А во изборот за спортист на годината добив информација дека во 2015 година бевте за најдобар млад балер. Какво е тоа признание? Малце да ги запознаеме гледачите што значи сето тоа. Па да, за моја лично би кажала да пред се добив да за најдобар млад играч за 2015 година. Тоа признание лично за мене беше многу голем успех и буквално тоа признание ми даваше мотив повеќе за уште понапорно да работам, да се спремам добро и буквално да продолжам на тој пат кај што бев и застанат. Лично за мене тоа признание беше, значи, како би кажал сега, не знам, награда за тие 19 години што тренирав и напорно што игра фудбал. Кажете ми, спомнавте 19 години, дали Кире, освен фудбалот, има и некои други тренинзи? Пример, теретана или нешто што не мора да е само за поврзано со топка? Па, да, јас искрено, која мислам и која ми треба и кога имам слободно време, си практикувам некоја да појдам од еретана, некоја па да направам на планија некоја прошетка. И ете, мислам дека тоа ми годи и тоа што ми годи нормално си го правам. А покрај тренинзите што ги имате во работнички во репрезентацијата, освен тие тренинзи што се со топка, значи пресинг, така, дали има некој друг дел? Па друг дел... Кондиционен тренинг може на клубско ниво, мислам све е во клубот. Лично за мене, јас си имам кондиционен тренер, пак кажувам дека кога имам слободно време, се консултирам со него, си работиме приватно. И тоа, ете, гледам дека ми носи успехи, така се надевам дека така ќе продолжам. Дали Кире може би има некоја понуда после се во ова што се случи да премине можда во некој друг клуб од работнички? Па, сега за сега немам ништо. Лично јас, мојата желба, што е нормално, сакам што побрзо да излезам од Македонија. Имам многу голема желба да заиграм во Бундеслигата. Се надевам дека, ако положам вака во исто темпо, дека ќе успеам еден ден да заиграм таму. Кој ви е омилен клуб од Бундеслигата? Па, омилен клуб од Бундеслигата ми е Херта. Причина е,
што на 16 години во Берлин имам роднини и бев буквално на гости кај нив. И ете как ме несоа на една такмица од Херта Берлин, буквално почувствував атмосфера што уште денес ми стои, можам да кажам, во себе. И ете, мојот сон и мојата желба се насочи кон нив. На овие патувања, сигурно вкус, видовте и некои други школи, како функционират, се запознаевте и со други фудбалери, може би некои што играат на некој повисоко ниво. Дали има некој таков случај? Па, таков случај сега не се сеќавам добро. Субстетно со доста играчи, како што кажав, пред се играјки за младата репрезентација, буквално тие што ги гледаме на телевизија, сум се сретнал со нив, са некоја разлика меѓу нив и нас, нема некоја да кажете огромна, само би кажал дека те имаат поголема преност од нас, што буквално условите им се подобри и тренинзите им се подобри, буквално уште од деца тие тренираат на тој принцип на работа, што кај нас за жал не е така, али се надевам дека во иднина ќе имаме што подобри услови и што подобра работа. Јас мислам дека веќе условите за во фудбалската федерација на Македонија се малку подигнати на некое ниво од пред неколку години. Да, исто јас би кажал, значи фудбалската федерација на Македонија има тренинг камп свој направено каде што буквално има и академија своја. Има и услови, би кажал, ние пред себе кажал за младата репрезентација кога се спремаме, значи ни обезбедуваат перфектни услови од терени, од теретани, од све. Така. Значи не сме ипак на некое ниво што бевме од пред неколку 10-15 години, можда издигнати сме малце на некое повисоко ниво. Кажи ми, Киро, европските градови што ги посети, кој ти остави најубав впечаток? Па, од европските градови... Не, игравте во Франција, во Исланд игравте, да, во репрезентацијата... Како што кажа, во Франција не бев, јас и тоа ми е нај... Да, да. Имав мала повреда... Имате прилика, може да приватно ќе посетите да. Франција. Најголем... Бевме во Шкотска, во Рејкјавик, како што кажа, в мојата најтешка такмица. Така. Таму престојувавме 3-4 дена, ако се сеќавам добро и ете, можам да кажам дека тој град така би остави добар впечаток пред се ради утакмицата, па после ради градот. Да. Кои се фудбалери играат за Србија? Дали има некој што настапува веќе во некој европски добар клуб? Па за Србија има доста играчи, тие како што се сеќавам пред 2 години беа и светски првци. Да. Тоа и мислев, затоа почнав првим со Србија, мислам дека беа светски или евро, светски првци, да. Игра со Бразил во финалето. Да, во финалето, да. Па мислам дека нивна најголема звезда е Груич, моментално што игра во Ливерпул. Па тука, како се сеќавам, се уште и Митровиќ има право да игра. Да. Сега други во моментов не ми текнуваат, ама да. Мислам дека станува збор за многу квалитетна репрезентација. Да. Секако, за Португалија нешто повеќе да спомнеме? Па за Португалија немам некое поголемо познанство околу играчите, пред се би кажал дека се работи за преквалитетна репрезентација. Самото тоа кажа дека во групата заврши на првата позиција, мислам дека нема ни еден пораз. Да, и самото тоа кажува за каква репрезентација станува збор. Али како што кажав, наше е да го даваме спон максимум, па без разлика дали е Србија или Португалија, да се надевам дека ќе остварим позитивен резултат. А што е со Шпанија? Шпанија тие можат комотно младите да ги пуштат со старите тигрет и мислам дека ќе се едни од најдобрите во Европа, сигурно. Па да, вие како што кажате, се работи за доста квалитетни репрезентации пред се Шпанија. Во Шпанија играчите претежно ги знам кои се, секојдневно што е зборот ги гледаме на ТВ екраните. Не знамете, пак би кажал за нас, дека без разлика дали се Шпанија, Португалија или Србија, дека наше, како што кажа, да го даваме свој максимум, да се бориме на терени и да се надеваме дека против сите три репрезентации дека ќе успееме да ствариме позитивен резултат. Што посакувате на ово европско првенство? Па што посакуваме? Јас лично посакуваме, лично сакам да кажам дека мене најбитна ми е првата такмица. Да се фокусираме на првата такмица, како што кажав и до сега, како што идеме во квалификациите. Да се фокусираме на првата такмица, па после на секоја наредна,
пак би кажал дека да се надеваме дека ќе остварниме позитивни резултати и дека македонската јавност и пред се охригани лично јас ќе ги зарадувам со моите и нашите успеси. Тали Кире ви работел нешто друго освен фудбалер? Сега кога се навраќаме веќе кога ако не беше фудбал, што ви работел Кире? Па не знам, лично никога не сум поставил такво прашање. Моментално сум фокусиран на фудбалот и едноставно живеам за фудбалот. Не знам, доколку не би играл фудбал, како што ги сатвори патот, како требало да биде. Кире, во овие 30 на минути успеавме да му доловиме на гледачите кој е Кире Марковски, се занимава со фудбал. Дали сакаш нешто да му порачаш на гледачите, да му доловиш некој момент, може би? Па, да, пред се сакам да ми се заблагодарам на сите охригени што ми ја даваат поддршката, пред се на професионално ниво. Се надевам дека во после ќе направиме што е можно поголем успес и како што кажа премаце, дека мојот град и моите другари пред се и моето семејство и сите охригени ќе се радуваат на мојот и на секако на нашите успеси. Пак би им се заблагодарил на сите охригени и се надевам дека во што поголем број ќе не поддржуваат во Полска. Кире, јас ти благодарам за прифатената покана во емисијата Спортисимо и се надевам дека следната покана ќе ти биде со некој голем успех од Европското првенство. И би сакал да биде така, да ни дојдиш повторно во емисијата на Спортисимо и да ни кажеш како си поминавте во Полска и каков успех постигнавте. Добро, пред се да ви се заблагодарам на вас. Стварно тука се чувствував пријатно и баш ми мило, како што кажав, што добив покана од мојот град. Да ги едноставно да ми ги презентирам на охријани моите успеси. И, како што кажав, се надам дека во иднина дека имам уште поголем успеси и здраве Боже да се видиме после Европското со уште поголем успеси. Да, ние ти посакуваме исто така не само на Европското првенство, туку и во сениорската репрезентација да заиграш, да постигнеш некој гол и да ги кренеме малку, како што кажавме, на некој повисоко ниво. Фала ви многу. Почитувани, се надевам дека уживавте во второто издание на емисијата Спортисимо на регионалната ОДВА телевизија. Ако ви се допадна, гледајте на идната недела во исто време и на исто место, со многу нови информации и со нови гости. Останете на регионалната ОДВА телевизија и довидување.